Со реновирањето на Стришанската чешма пред 8 години се возобновија и празничните собири. Жителите на Стришани и други Кочанци се собраа на чествување на празникот Свети Архангел Михаил, заеднички да му одадат почит на ангелот кој е нивен заштитник. Годинава тројцата кумови на славата организирале и направиле богата трпеза, која што ја благословија свештениците од Кочанскиот храм. Особено ми е чест и задоволство да сум кума, ради тоа што имам, на оваа чешма го имам поминато своето детство. Се надевам дека ова традиција ќе продолжи и понатаму на идните поколенија и би сакала да бидеме до година уште помногу бројни, особено бројот да се зголеми на стришанчани. Би сакала да ја поздравам јавно тетка Милка Сарева Панчева, која што денес од оправдани причини не е присутна, меѓутоа има голема заслуга во целата оваа манифестација со години натаму. Нека ни е среќен и вековит денешниот празник и нека дава здравје на сите, среќа и берекет. Чест и задоволство е повторно да се биде кум на оваа манифестација. Ова е мое второ кумство по ред. Ова место во минатото било сведок на големи дружби. Ова претставувало срцето на градот, било сведок на многу нови пријателства, на многу нови другарства, на многу нови љубови и имаме задоволство за да продолжиме оваа манифестација. Воедно сакам да искористам оваа прилика на сите оние кои имаат куќна слава, да им го честитам именденот, да им посакам многу здравје, среќа, љубов и да им го честитам и кумството на новите кумови. Најпрво да ни е за многу години празникот денешниот. Еве, традиционално на Стришанска чешма одржува се оваа средба на населението во Стришани. Иначе, ова е едно историско место и, еве, и на следните генерации пожелуваме да одржуваат вакви манифестации, бидејќи ова е една манифестација каде што во денешно време ретка прилика дека луѓето може да се сплотат, да си разменат мислење, да евоцираат спомени пред се на ова место, бидејќи ова е едно место каде што многу генерации се укрстувале како од централното градско подрачје, така и од руралната средина. Стришанската чешма останува символ на маалото, кога некогаш тука произлегувале првите љубови, собирања и средби, кои засекогаш останале во сеќавањата на постарите жители. Кочанскиот православен храм Свети Великомачени Ѓорги ги поддржува ваквите собири и свештениците го пресекоа и благословија празничниот колач. Неколкумина се јавија за кумови за идната година, а жителите си порачаа до година собирот да биде уште помасовен, а традицијата да продолжи.